Православната црква денес го празнува пренесувањето на светите мощи на Свети Николај Мириклиски, празник познат како Летен Свети Никола. На денешен ден, во 1087 година, телото на овој светител било пренесено од мир во градот Бари во Италија. Пренесувањето на мощите се случило во времето на царот Алекси Комнен и на патриархот Никола Граматик. Причината за тоа било освојувањето на градот мир од страна на турците и палењето на христијанските светилишта заедно со мощите на светителите. Тогаш Свети Николај Мириклиски му се јавил на еден побожен свештеник од италијанскиот град Бари и му заповедал да раскаже меѓународот мощите на светителот да бидат пренесени токму во овој град. Светата црква денес се спомнува за пренесувањето на светите мощи на светиот Николај Мириклиски чудотворец од градот Мир во Ликија, бидејќи навалата на муслиманите била голема и затоа светите мощи биле пренесени во градот Бари во Италија, кој град тогаш бил православен. Кога биле носени мощите во Бари, многу луѓе што се допирале до светите мощи добивали исцеление, а секако и од светите мощи произлегувало свето миро. Свети Никола се смета за заштитник на морињата. На христијанските бродови обично се наоѓа икона на светителот. И додека бил жив, Свети Николај, особено по неговата смрт, на неговиот гроб доаѓал многу народ, барајки исцелување многу болести. Многу семејства во земјава го сметаа за свој домашен заштитник и со многу внимание го празнуваа неговиот ден. Иако повеќе се празнува денот на неговото упокојување, 19 декември, попознат како Свети Никола Зимен. Денеска се празнува пророкот Исаија, кој ги веде Христовите страдања, пророкувал многу нешто на поединци и на цели народи, но најважни му се пророштвата за вплутувањето на Бога, за зачнувањето на Пресвета Дева, за Јован Претеча и, како што рековме, за самиот Христос.